Советот на општина Долнени денеска ја одржа 10-тата седница. Советниците расправаа по 26 точки, меѓу кои и одлука за измена на распоредот на средствата на буџетот на општината, програмата за работа на Советот за наредната година и по програмата со конкретни проекти на општина Долнени. Советниците усвоија и програма за изработка на урбанистички планови и урбанистичко-планска документација за општина Долнени за 2014 година. На седницата се разгледуваше и по предлог програмата за работа во областа на располагањето со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општината за следната година, како програмата за локален економски развој на општината за периодот од 2014 до 2018 година и програмата за одржување јавна чистота на територијата на општина Долнени за идната година. Годинашната програма за работа на Општинскиот комунален инспекторат, планот за извршување на инспекцискиот надзор од комуналниот инспектор од јануари до декември 2014 година, програмата за одбележување на значајни настани, датуми и личности од минатото, програмата за уредување на земјиштето на подрачјето на општина Долнени за 2014 година, потоа програмата за изградба и рехабилитација на локални водоводи, канализации, речни корита и канали за одводнување на населените места во општината, беа дел од седницата на Советот на општината. На денешната седница, исто така, на дневен ред пред советниците беа и годишните програми за зимско одржување на локални патишта и улици, за управување со отпадот на општина Долнени, програмата за активностите во областа на образованието, за одржување на уличното осветлување, како и други прашања во надлежност на Советот на општината.